Подароците направени од хартија маше, ликовна техника составена од хартија, лепак и брашно, направени на индиската страна на Кашмир, се издвојуваат како меѓу најпродаваните божитни предмети и подароци на европските и американските пазари. Задоволувањето на побарувачката за овие предмети трае неколку месеци, како и посветеноста. Посветив 35 години на оваа професија, со целата моја страст со моите колеги. Сепак и покрај нашата напорна работа, нашите финансиски приноси не се совпаѓаат со нашата посветеност. Процесот започнува во мала работилница во Сринагер, каде хартијата се натопува во вода, се меле, а потоа се меша со брашно и лепак. Смесата се нанесува на дрвена основа за да се обликуваат предметите како топчиња, звона и звезди, кои подоцна се сушат на сонце. Исушените предмети потоа се испраќаат во производни единици каде што вештите занаетчи ги украсуваат. Подоцна, преку дизајнирање со молив или пенкало, се трансформираат во новогодишни украси. Занаетчиите велат дека исполнувањето на нарачката обично трае 4 до 5 месеци. Божикните топки, капите, звездите и звоната се најпопуларни кај клиентите. Добивавме минимални нарачки од 50.000 до 100.000 единици од Европа и Америка. Над 500 поединци се поврзани со поеден производител и сите од нив играат витална улога во изнесувањето на нашиот занает на глобалната платформа. Во регионот со мнозинско муслиманско население во Кашмир, под управа на Индија, каде што живеат многу малку христијани, локалната побарувачка за украси не е голема. Наместо тоа, трговците на мало зависат од туристите кои доаѓаат од различни делови на Индија, како и другите земји кои ја посетуваат долината за време на сезоната на одмор. Производителите сепак главно извезуваат производи на националните и меѓународните пазари за да обезбедат екзистенција. Имаме огромен одговор од меѓународните клиенти и купувачи. Ако зборуваме за божикен приход за овие неколку месеци, тоа е повеќе од $24,000. Во меѓувреме, работата не завршува со Божик, бидејќи уметниците на хартија маше подготвуваат производи и за други празници како што се Великден и Ноќта на вештерките.